господине Джафери. Јас би сакал, бидејќи важноста на оваа тема е според мене многу поголема од она што јавноста кај нас е информирана, веројатно затоа што постојат и други внатрешни теми кои што привлекуваат поголемо внимание, но би сакал да поставам едно прашање до министерот за внатрешни работи, дали се согласува со овие проценки или дали ги споделуваат овие проценки на грчката влада, искажани преку господинот Манос Логотетис, кој што е грчки владин комесар за мигранти или бегалци. Кои се неговите информации? Во последниве 6 месеци, значи од јуни до почетокот на декември 2019 година, во Грција пристигнале 45.000 нови мигранти. Истовремено, во моментов, проценката на грчката влада е дека претежно на островите, но и во континенталниот дел, во моментов имало пред овие да дојдат 41.000 мигранти кои што се акумулирале, ако може да се употреби тој збор, во изминатиот период од оваа мигрантска и бегалска криза. И најважното, проценката на грчката влада е дека се очекува со оваа динамика во 2020 година во Грција да пристигнат дополнителни 100.000 мигранти. Тоа значи дека нашиот јужен сосед ќе биде под голем, сериозен притисок на отприлика вкупно 200.000 мигранти во текот на 2020 година со овој бран кој што го имале оваа година и предходните и тој што го очекуваат. Дополнително да истакнам дека сите комесари за човекови права, за бегалци од Обединети нации до Советна Европа, Европска комисија и слично, ги оценуваат условите за престој на островите Морија, Лесбос, Вати, Самос и други делови каде што има кампови за мигранти, за под човековото достоинство за да се престојува во овие кампови, кои што се некои се наменети само за 3.000 лица, а во моментов таму престојуваат 10.000 лица, како што е тој во Морија. Дали се очекува ваквиот притисок, кој што реално може да го зголеми притисокот врз самите групи на мигранти или оние кои што менаџираат со нив, и планот на грчката влада дел од овие мигранти да ги пренесе од островите за да ги растовари камповите на континенталниот дел на Грција, дали се очекува ваквиот притисок да се одрази во зголемување на бројката на можни нелегални мигранти кои што би имале намера нелегално да ја преминат грчко-македонска. Ви благодарам.